ministrice za ekonomiju, gospodin Krešnik Biktešik, počitovan upravitelj na Rade Končar, transformatori i električni postrojki, gospodin Goran Antec, i počitovani predstavnici na medijama. Ми представува задоволство што денес заедно со министерот Бектеши ја посетуваме компанијата Раде Кончар, трансформатори и електрични постройки, која е позитивен пример на фирма која со успех работи дури и во услови на пандемија. Ова е една од 400 компанији кои добија директна подршка од Министерството за економија за зголемување на нивната конкурентност на домашниот и меѓународниот пазар. За конкретната подршка повеќе детали ќе дадат министерот Бектеши и собственикот на компанијата Антевски, но она што мене ме радува е што оваа компанија во изминатите две години се осмели и инвестираше, речеси, 3 милиони евра во унапредување на процесите, бележи сериозен раст на приходите и раст на бројот на вработени. Во минатата 2020 година, од разбирливи причини, ни беше во фокусот пандемијата и мерките кои владата ги креираше за подршка на оние компанији кои се соочија со проблеми во работењето. Едногласни сме, стопанството и владата, во тоа дека мерките се концепирани добро и дека навистина придонесува кон одржување на ликвидноста, зачувувањето на работните места и развижување на економските активности. А макроекономските индикатори, особено во четвртиот квартал, тоа и го покажуваат. Еве како конкретен пример, ќе го земеме индексот на индустријското производство, кој во декември месец покажува дури и раст од 2,5% во споредба со истиот месец во 2019 година. Јас сакам да искористам оваа можност и да потенцирам дека, освен кризните мерки, ние оваа година реализиравме навистина рекордна подршка во стопанството, кога станува збор за развојни проекти на самите компанији. Тоа се средства кои дури и во услови на криза ги извоивме за подршка на стопанството, затоа што сметаме дека компаниите кои работат во нашата земја мора подготвени да влезат во пост-ковид периодот. Во 2020 година, дури и во услови на пандемија, собравме сили и обезбедивме рекордна подршка за рекорден број на компанији која оваа година изнесуваше нешто повише од 65 милиони евра за над 840 компанији. Ке се навратам на некој од нив. Јавниот повик за зголемување на конкурентноста на компаниите преко кој со над 17 милиони евра подржавме 400 инвестициски проекти на компанији кои вложиле во периодот на кризата. Преко Законот за финансиска подршка на инвестиции, преко мерките од Планот за економски раст со 11,5 милиони евра, подржавме 140 компанији кои инвестирале во 2019 година. За 39 странски компанији кои функционираат во зоните и надворот нив, преко мерките за кои имаме склучено договори во 2020 година, имаме исплатено 25,6 милиони евра. Тука се инструментите на Фондот за иновации и технолошки развој кои се спроведуваат континуирано, а само во 2020 со околу 8,5 милиони евра директно се подржани 266 компанији. Би сакал да им се обратам на стопанствениците и да им порачам. Продолжете да бидете активни и да вложувате во развојот на вашите компанији, во развојот на човечкиот потенцијал. Владата ќе продолжи да биде вашиот партнер и подршка и понатаму. Да креираме нова развојна економија на Република Северна Македонија. Благодарам.